Македонската возачка дозвола ќе биде признаена во Германија. Владата на Република Македонија ја усвои декларацијата со која се отвара патот за меѓусебно признавање на возачките дозволи со Германија, па се очекува наскоро истата да биде потпишана и да се применува во двете држави. Договорот ќе стапи во сила откако ќе го потпишат надлежните министерства на Македонија и Германија. На последната седница, владиниот портпарол Мухамед Хоџа истакна дека со стапување на важност на оваа декларација, македонските државјани во Германија нема да има потреба повеќе да полагаат теоретски и практичен тест, нема да има потреба да посетуваат преглед за вид и да ги поминуваат сите овие процедури. После интензивната комуникација меѓу двете министерства, во мај оваа година се изврши усогласување на заедничката декларација меѓу министерствата на Република Македонија и Сојузната Република Германија, со што се предвидува по потпишување на заедничката декларација да постои признавање и замена на националните возачки дозволи од двете земји, односно реципрочно признавање на возачките дозволи во двете земји, со што од особена важност за сите граѓани на Македонија кои живеат или престојуваат во Сојузна Република Германија е тоа што со стапување во важност на оваа декларација нема да има потреба на повеќе да полага теоретски и практичен тест, нема да има потреба да посетуваат преглед за вид или други процедури кои се предвидени. Станува збор за сериозно олеснување за сите граѓани на Македонија кои живеат или престојуваат во Сојузна Република Германија. Истовремено, оваа декларација претставува уште еден доказ за одличната билатерална соработка меѓу владите на Република Македонија и на Сојузна Република Германија, кој е наш искрен партнер и поддржувач на евроатлантските аспирации на нашата држава. Република Македонија досега има потпишано договор за признавање на возачките со седум држави, и тоа со Шпанија, Италија, Србија, Албанија, Црна Гора, Босна и Херцеговина и Австрија. Хоџа рече дека и наскоро се очекува признавање на возачките дозволи со Република Косово.